Добре дојдовте во серијалот подкасти Leaders Do Not Cheat. Оваа платформа за диалог е отворена, транспарентна и сигурна зона на младите. Нашата цел е промовирање на демократските вредности преку вклучување на сите граѓани, особено на младите луѓе во Северна Македонија. Уживајте! Добре дојдовте во нашата прва епизода од серијалот подкасти Leaders Don't Cheat или етички лидери, дали лидерите се етички во нашето општество. Општата цел на овој серијал подкасти е да ги промовираме демократските вредности преку подобрување на учеството на сите граѓани во нашето општество, значи преку истакнување на граѓанското учество, особено на младите луѓе. Ние сакаме да искористиме нови мултимедијални начини, како што е овој подкаст денеска што го снимаме, за да ја оваа тема активираме или истакниме меѓу младите луѓе да почнат да можат слободно да зборуваат на глас за своите проблеми, потреби и начини на размислување на темата корупција, транспарентност, лидери, активни лидери, етички лидери. Во подкастите се таргетира ниската доверба на младите луѓе во институциите и како и нивната ранливост како категорија во однос на корупцијата од една страна, што сето ова доведува до младинска апатија и бегање од проблемите во кои што се наоѓаат во нашето општество. Стартот ни е малку не е најоптимистичен, меѓутоа денес ќе разговараме на темата дали лидерите се етички лидери дома, кога велиме дома мислиме во нашата општина, во нашиот град, со господинот Хамди Сулејмани, кој што е активист на независната група Подобро за Тетово. Добре ни дојдовте во нашиот свет. Добро ве најдовме, фала за поканата. Мило ми е што денеска ќе бидеме во овој прв ваш подкаст да доискажеме наши искуства од нашиот град. Ја знаам колку ви е вашата агенда зафатена и од тука препорачувам младите луѓе да се посветат во овој подкаст, да добро не изслушаат што ќе разговараме, бидејќи правиме сериозна привилегија за да учествувате вие во овој подкаст. Јас ќе преминам на Хамди, нема да ве викам господин Сулејмани, чисто за да дојдеме да бидеме поблиску до младите луѓе и да бидеме поблиску до нив. Вие имавте прилика да бидете советник во општина Тетово, активистички пристап, сериозно активистички пристап, и сега јас имам едно директно прашање. Какви се лидерите во општина Тетово? Дали се етички лидери? Од самиот наш квиз кој што претходно беше, одбраа младите луѓе да кажат дека најмногу сакаат да бидат лидерите праведни и решителни. Зборот транспарентен не го опатија. Какви се лидерите во општина Тетово? Им пречи тој дел, значи ако збориме за транспарентност, дека не сакат се и се што граѓаните да знаат што точно се работи или со што се занимаваат они. Ако продолжуваме и да раскажуваме од лидер жената која што ја имавме во нашиот град Тетово, го задолжи градот со 24 милиони евра и ништо не сработи, значи го уништи тој добар град што е покрај Шара и денеска ни го остел како блокиран и нефункционален ни институцијата општина, советот па и сенатот. Тоа е рефлексија се од таа злоупотреба поранешна. Ако гледаме во досегашниот или сегашниот градоначалник, значи онај лидер на опозицијска партија албанска во Македонија, значи воедно е и градоначалник на градот Тетово, можда во него се гледа некој оптимизам како индивид, како персоналитетно во групата околу или луѓето кои што работат за него не се толку спремни за тоа да го водат како што им треба. Значи сега ние го имавме на проблемот со советот заради грешката на градоначалникот или да го кажувам за лидерот, целиот совет оди на нови предвремени избори кои што ќе треба да се одбира нов совет затоа што не се изгласа завршната сметка до 31 март. Значи ова ние како активисти ќе се ангажираме со сите други како да речем неофицијални или не
активисти кои што и конкурираат во другите градови или независни листи да се ангажираме и во законот за изборните процеси, изборниот законник, за да смениме таму ако греши, значи градоначалникот да се казнува градоначалникот, да се оди во избори за нови градоначалнички избори, а не за советот, бидејќи секој треба да сноси своја одговорност заради грешките кои што ги прави. Значи, како да раскажуваме, лидерите кај нас, значи, остануваат како свети нешта, значи, од нивните милитанти, а не како луѓе кои што треба да се ангажираат за сите граѓани кои што живеат во еден град, пошто градоначалникот денеска е на сите политички определени луѓе, на независните луѓе, на сите жители на тој град. Добро представување. Добар старт имаме во подкастов. Исклучително според мене се важни лидерите во една заедница, предводниците. Сега со кои вредности ја предвода таа заедница, тоа е веќе баш и тема на овој подкаст. Трудејќи се да ве запознавам одблиску и да ви го запознавам активизмот одблиску, заклучив дека главна мотивација за вашиот активизам, конкретно за вашето активирање во општина Тетово и како советник во општина Тетово, бил проектот, вие вака го викате, проектот деградација и понижување кои му се прават на Тетово. И верувам дека си имате своје објаснувања зошто овој проект се случува, меѓутоа јас би ве прашала како мислите дека корупцијата придонесла во развој на овој проект, деградација и понижување на Тетово. Значи ние тоа именување деградација и понижување на Тетово го земаме од искуствата што ги имавме од 2014 па навака, се со протестите кои што ги имавме против загадениот воздух во Тетово, кој што се случуваше од поранешната фабрика Југохром, која тоа слободно може да се рече дека е дел од коруптивна агенда или мисија која што се во тие фурни гореа различни работи кои што луѓето не знае. Имавме ПММ 10 честитки, можда и како најзагаден град во цел свет бевме една вечер, мислам дека така беше резултатот. Така да нормално дека само во нашата земја или во Балканот може да се случува тоа, да се носи во една таква фурна се и се што да се изгоре. Зошто тоа не се случуваше во земјите околу? Не, бидејќи тука многу лесно најдоа начин како да ги корумпираат луѓето кои што дозволуваат да се упика се и се што од секоја страна на светот и да може да се уништат во специјални такви фурни. Југохром, значи, беше колку години работел во нашиот крај. Значи, последните 10 години кои што тие работеа, нормално дека почна да се чувствуваат и доста, како да кажуваме, критични моменти, каде што во нашиот град се појави голем број на луѓе кои што лежат и денеска ги имаме и доста број се веќе и не живеат од различни канцери кои што се појавија од тоа нечист воздух. И значи тоа е нормално дека е на агенда која што се случуваше во изминатите 10 години, кој што ние со голем број на луѓе собери протести успеавме тоа да го забраниме. И тоа се забрани помеѓу една кампања или како да речем пред изборен процес каде што сегашната владеачка партија успеа тоа да го стопира пак во нивен интерес за да добие поеќе гласови од граѓаните. Ако го гледаме во другата страна, нашиот глас доста време од 2016-17 беше и за развојот или регресот на Попова шапка, кој што не се развиваше на никаков начин врз основа на другите околни земји или другите туристички центри кои што направија бум во Балканот и во Источна Европа. Попова шапка е едно познато место кој што од 39-та ги има првите историјати пишани за скијачките патеки и случувања таму. Ние исто така се собиравме група активисти, млади, деца, каде што сакавме и баравме ностоп да има некој развој во тој дел за
градот Тетово економски да се раздвижи и да се поврза со развојот на Попова Шапка. Значи ќе имавме доста големо влијание, младите немаше да ги поздравуваме секој сабајле во автобуските станици, туку ги поздравивме кога ќе одеа во работа во Попова Шапка. Замислете, во неколку анализи, експертизи или физибилити студија покажува дека крајниот капацитет што ќе може да задржи и издржи Попова Шапка туристи би било 30.000 туристи дневно. Значи замислите таа бројка, колкав профит ќе имаше и колкави фабрики ќе требаше дополнително да се градат во Поло, па и во Македонија, кои што ќе треба да ги хранат тие посетители, па потоа за да ги снабдуваат со различни реквизити или елементи кои што им треба за скијање или за таквите планинарски спортови. И од тие активизми кои што ги имавме во секојдневието, ние одлучивме како група граѓани со подобро за Тетово да се собираме и сите тие наши идеи веќе да почнеме да ги институционализираме. Ние во последните избори, комуналните избори или како да ги нарекувам, за градоначалници и за совет, ние добивавме 2 места во советот на општина Тетово, каде што и бевме клучот кој што го правивме е конструктивното мнозинство. Значи опозицијата, албанската опозиција заедно со ВМРО ДПМН има 14 советници, ДУИ со СДС има 15 советници, значи ние ја правивме мнозинството и така да ние се позициониравме со албанската позиција, бидејќи од албанската опозиција, бидејќи од позицијата не видовме развој во последните 8 години кои што беа во раководство на градот Тетово. Така да ние дававме поддршка, конструктивна поддршка, без никакви пазари, без никакви компромиси, значи не баравме ни директорски места, не баравме ни други управни места или директори, раководители на различни функции или органи, така да ние бевме конструктивни за да им даваме шанса на новата генерација да можат некако да сменат некои работи. Но по грешка на администрацијата и на градоначалникот не се достави завршната сметка во одреден рок до 31 март, значи и владата го распадна советот, така да веќе не очекуваат нови избори. Ние како двајца советници од пред кампањата, значи се изјаснивме пред народот, луѓето кои што не поддржаа, дека нашите придонеси и плати кои што ги зедовме за таа задача кои што ја примавме како советници, тие плати ги дониравме во различни активности, различни кампањи, направивме една инвестиција од 50 корпи кои што ќе се уградуваа во градот, но еве за среќа не успеевме во последната седница да го гласаме и како донација и затоа истите стојат веќе пакувани во одреден магазин кој што ќе се надеж дека во наредните избори ќе имаме пак дополнителни места, советнички места, па таа донација ќе ја поминеме во наредниот совет. Така да ние секогаш сме биле во коалиција со граѓаните и понатаму ќе продолжиме да бидеме во една коалиција со граѓаните, а не со другите политички партии или групации. Затоа што сте граѓанин самиот како Хамди Сулеймани и од тие аспекти го живеете, ве болите тоа како што ги боли граѓаните. Верувам, се надевам. Така, ние ја гледаме со друго око, значи Тетово е многу добар град, покрај шара, многу капацитет за развој и економски развој, туризам и се што, но истото треба да го искористиме во овој момент за да се ослободи од тоа што беше во претходните 8 години, да не се повторува нешто такво сегашните мандати или идните 4 години.
онди најчесто ја представуваат во нашиот квиз што го имавме корупцијата како најчесто ние ги прашавме како најчесто ја се сретнале со корупцијата и партиските вработувања се најчесто истакнати, тоа е едно, и што е природно, ние опфативме и многу студенти пари во индекс како корупција. А од друга страна, значи не идентификувавме некој локален начин на корупција или локална корупција со нашиот квиз, а на нашето прашање како влијае корупцијата на нивниот живот, они нас ни одговорија над 70% дека сакаат да заминат од оваа држава. Тоа е клучната, да речам, причина зашто не сакаат. Како младите луѓе во Тетово ја доживуваат и ја воспримаат корупцијата од една страна, и од друга страна што мислите како резултира, како влијае корупцијата на локално ниво врз младите луѓе во Тетово? Значи тоа може да се докаже дека последните 10 години многу од младите од Тетово избега, го напуштаа градот, пошто во било која институција да се оди или треба партиски да си определен со партиска книшка или да си познат со некој па да завршиш некоја работа, а не секој од младите тоа може да го трпи и тоа може да го направи или да оди да корумпира некој, пошто секој има свој интегритет, така да тоа влијае многу негативно. Тоа што го рековте дека една од најтренд корупциите со парите во индекс, значи тие млади прво го корумпираат себе си, па потоа ги корумпираат и другите луѓе што им ги даваат тие пари, пошто и законот вика, значи кривично дело има и човекот кој што зема и човекот кој што дава пари, значи тоа треба да се стопира потхитно, значи има можности, фала Богу има институции кои што до одреден момент може да речеме дека реагираат, но медиумите заедно со институциите внатрешни работи или обвинителството може некако со некоја дополнителна пријава или да се има и добри докази тоа да се стигне да се почнува да се стопира. Уште тоа кај нас го нема многу. Или ако некој се ангажирал во тоа, одма му постигнале различни закани, но јас го кажувам од моето искуство и работното место кое што го имам, не ми се случило да корумпирам некого, или ако случајно сум имал такво барање или слично, јас сум го пријавил во прв момент, така да и последиците биле нула, пошто од искрениот човек се плашат, значи сите, значи младите треба тоа да го имат секогаш, еднаш и секогаш во нивната идеја и стратегија, а за жал голем дел веќе стануваат и, како да речеме, и дел од таа корупција, бидејќи не застануваат или ностоп барат некој пократок пат за да стигнат, за да се ја завршат таа одредена работа. Тука не можеме само да ги обвинуваме институциите или луѓето кои се корумпираат, но треба малце и сами да се ангажираме во тој дел. Нормално дека влијае многу негативно, нормално дека многу млади избегаа заради овие проблеми, пошто секој нема тој интегритет или тоа чувство да го трпи некој да го корумпира или да го трча некој по врати каде што да го наоѓа да заврши некоја работа, и полесно и поедноставно да се избега од тука. Значи, нашите краеви или нашата земја и во контрола во доктор треба да тропаш во некоја врата кој што ќе ти отвори, значи може да замислите колку би ви и на вас и на други би болело своите најблиски или најдобрите или родителите или другарите да ги гледате како лежат и никој не ги услужува ради некои си одредени фрустрации или коруптивни моменти или да се наплати нешто и така слично. И таму и ги согледуваат најчесто младите луѓе најмногу им смета корупцијата на прво место во правосудството, на второ место во здравството, што еве и од нашиот разговор тоа може да се заклучи. Многу се убави насловите на вашите движења кај што сте активни, да подобро за Тетово, спас за Шапка, и сега треба да укажеме дека вие освен што сте граѓанин, активист и архитект. Па јас би сакала да ве прашам како Хамди како активист и како Хамди како архитект баш ја перципира таа акција Спас за Шапка, особено имајте го во предвид нашиот фокус на разговорот, транспарентност, корупција, антикорупција, етички лидери.
како професионалец, а како граѓанин го согледувате и тоа движење и тие процеси? Значи, еден граѓанин или активиста и еден професиониста во еден момент е многу тешко да заживеат или да унапредат во еден такво мало општество како нашите локални општини или градови, бидејќи јас овие 10 години кои што веќе сум нонстоп по медиуми, по активизам, по се, често пати во работата која што ја правиме се најдуваме на различни реперкусии или различни блокади во институциите каде што ние не можеме да ги извршуваме и нашите задачи кои што ги имаме од приватниот сектор. Тоа е многу чувствително, значи секогаш ние имаме некои дополнителни работи или со институција општина, со министерства и со различни, значи за тие луѓе кои што им го оштетуваш комоцијата, значи им зборуваш за тоа како треба или како го злоупотребиле они таа функција, значи секогаш се наоѓаат некакви реперкусии или нема да го речем тоа закани, но некакви блокади во сите наши предмети или сите наши задачи кои што ги имаме. Ние тие, да речем, ги надминуваме не баш лесно, пошто не заглавуваат во различни проекти, различни идеи, законски прописи кои што и самите тие управители или извршители на таа работа не ги знаат, често пати барат некакви блокади, но ние успеевме да се позиционираме во државно ниво, каде што се препознаваме со нашите афинитети и со нашите квалитети кои што може да ги нудиме за нашата сфера како архитекти, така да некако го надминавме тоа. А да сме позиционирани само во нашиот град, тоа е многу тешко и затоа дел од младите кои што работат одредена работа и нонстоп се заглавуваат за некоја причина од некоја институција или нешто друго, не можат да трпат или да обстојуваат или да живеат и затоа често пати крајна станица е автобуската станица кои што бегаат за надвор, бидејќи во секоја еден тетовчанец или еден жител од Македонија или едно младо дете од Македонија во секоја друга земја, ако се ангажира да работи нешто, ќе биде ценет единствено во нашата земја се уценети. Тешко ова да го кажувам, но крајниот момент е дојдено и до тука. Се гледа дека секој ден ни бегаат браќа, сестри, другари и се што. Да, знам, тажно е. И во мојот круг е исто така. А во кругот на младите е веќе нормална појава. Тоа тренд, модерно станало, но ради некои причини. Ради некои причини, да. Мислам, во овој контекст е и следното прашање. Последниот период во нашето општество и во нашата земја, младите луѓе ги донесоа промените кои што ги очекуваше ова општество, да речеме. Тие се со тие демократски вредности кои што се очекуваат и некако многу општеството очекува од младите луѓе. Како е позициониран младиот човек во општина Тетово? Го се слуша нивниот глас, особено во однос на потранспарентни процеси на општината кон сите тие нивни действија кои што ги имаат како општина. Како е позициониран еден млад човек во Тетово? Па вака, ние откако добивме пак ќе се вратам во советот, што направивме за транспарентност и како младите тоа го успеевме да го направиме, бидејќи ако гледаме во просек кои советници беа во општина Тетово, 31 советници, со ние како независна листа прв пат во Македонија вадивме листа со име, презиме, со слика на нашиот кандидат и со целосна биографија. Значи бевме многу добро позиционирани, направивме и теравме и другите политички партии исто да го направија и кога видоа просекот во нашата листа и они се одлучија да одат со многу добар просек, да речем помлад просек, така да имавме многу млади советници во Советот на Тетово. Едно од нашите главни барања ни беше да имаме лајв седници, каде што тоа успеевме. Супер. И така да младите многу добро го поддржа тоа, имаше многу кликови, имаше многу видео
лайв стриминг што погледа и значи луѓето почнаа да се информираат значи што е Совет и што се случува точно во Советот. Така да тука влијае младите, а во целосната организација на сегашната структура, значи гледам дека има многу млади деца, активни, агилни, кои што сакат да сработат, но некогаш не е само да сакаш, треба и да знаеш да си го сработиш тоа работно место, затоа некогаш има грешки кои што грешките може тие да ги плаќат и политички, но тоа треба да видат да се докажат уште 6-7 месец, мислам дека е така да тоа младите прават промени, но не е тоа што треба да е или сега дигитализацијата како ни овозможува да унапредуваме со секакви информации, значи тоа не е 100% искористено или воведено во нашите системи, уште се чека по врати, по спортели за документи за такви работи, а кога веќе знаеме дека цел свет функционира онлайн, значи тоа му припаѓа на младата генерација која што треба да ја припреми целата агенда или цели тие проекти. Но во тој дел уште е споро и не можеме да речеме дека ние младите направивме бум или големи промени. И привршуваме пополека во нашиот разговор, ако нешто сум пропуштила, ќе си имате прилика да го искажете. Вие кога влеговте во општина Тетово, некако фигуративно со еден голем клуч ја отворивте општина Тетово за граѓаните. Клучот го чувате уште? Така, клучот го чуваме уште, се надеваме дека нема да има потреба да го употребиме пак. Општината е потранспарентна, општината поотворена. Тоа нема сомнеш, но треба уште да биде потранспарентна и поотворена. Треба да се грижат таа администрација за сите граѓани, не само за одредени граѓани, бидејќи градоначалникот и администрацијата се за сите граѓани, не се одредуваат кој од каква партија. Но се надеваме дека нема да имаме потреба, но ако има потреба, ние пак сме тука. Ќе го предадете можеби на некој млад човек што сака да ја отвара повторно вратата на општината Тетово. Ако останува веќе некој млад човек и во нашата општина, секако дека ќе го предаваме. Јас посакувам успех на сите активност која што ја имате во Тетово. Тетово ми е мене многу драг град и треба да работиме за младите луѓе на Тетово. Тука е Младински сојуз, доколку мислите во вашата борба дека некако може да ве поддржуваме. Ви благодарам за времето денес што го знам колку е тешко да се издвои овој пола сат за да разговараме денес и се надевам дека со нашиот подкаст ќе дојдеме до ќе не слушнат лидерите. Биле етички, биле небитно, важно е во моментов да не слушнат и рачунаме на вас пак. Така, секако, секое време кога треба нешто да раскажуваме наши експериенции или наши активности што сме ги имале во општеството, ние сме подготвени да ги споделиме со секој млад и со секој други луѓе кои што се заинтересирани. Фала и од ваша страна. Благодариме и на поддршката на Ендија и на Нет за што ни овозможи да ги спремиме овие подкасти и се надеваме на еден потранспарентен, отворен, барем дигитален простор за младите луѓе. Благодарам уште еднаш, се гледаме во полувај услови. Ете така.